Почина 58-годишна работничка во штипската фабрика Јаја Мезлер. Конфекционерката починала за време на паузата за поједок во гардеробата. Лекарите кои веднаш пристигнале да ѝ дадат прва помош, не можат со сигурност да тврдат дека смртта е резултат на високите температури, зашто Ленче Владикова подолго време имала проблеми со срцето. Била, значи, со зголемен притисок, со кардиоваскуларни, други болести. На колешките на Владикова кои биле присутни на трагичниот настан, им била потребна медицинска помош за да го пребродат неочекуваниот шок. Од раководството на фабриката велат дека тие биле запознаени со нејзините здравствени проблеми, поради што ѝ било овозможено да оди само прва смена. Нашата работничка дека беше работно ангажирана, тоа е погонот ткаење, таму температурата е негде измеѓу 22, 23 степени и релативна влажност на воздухот е негде од 78 до 80% релативна влажност. Значи, тоа се оптимални услови за технолошкиот процес на ткаењето. Поради несреќниот случај, фабриката го запре производствениот процес, а на работа нема да се оди ниту утре. За ублажување на топлотниот удар, денеска јавното претпријатие Исар делеше вода за пиење за сите штипјани, кои поради обврските биле приморани да излезат на отворено.